Почитувани, растот на платите кои СДСМ ги обезбедува во континуитет се значајни за сите работници, но и особено за младите. Со мерката младински додаток, која што ја воведе СДСМ, се обезбедува дополнителен приход од 3000 денари за младите до 23 години, вработени во производствената дејност. Оваа мерка досега ја искористиле 13000 млади лица. Тоа значи дека тие имаат 50 евра плюс во нивниот месечен буџет со оглед на тоа дека работат во производство. Подобро и подобри платени работни места директно влијаат на подобрувањето на стандардот на младите и создаваат клима во која платите растат во сите сектори. За младите е особено важно што овие мерки ги воведовме во диалог со младите, а оваа мерка значително влијае врз вкупниот економски развој. СДСМ е на страната на младите и така ќе продолжиме. СДСМ обезбедува подобро платени места за младите и повисок младински стандард. Со СДСМ младите добиваат повеќе. Со СДСМ има повеќе за сите.